Најмало невнимание може да предизвика сериозни последици кога се врши неконтролирано палење на стрништата. Екипите на територијалната противпожарна единица изминатите денови неколкупати интервенираа на различни локации, во близина на езерото Младост, во Градско и во Чашка. За среќа, пожарите беа брзо локализирани и не дојде до нивно проширување. Многу често, токму човечки фактор е причината за големите пожари во летниот период. И сето тоа што се случи е од невнимање човечки фактор, односно палење оган на отворен простор. Во оранжериите каде што се случи, тоа беше расчистување на оние трња трева, каде што не смееме во летниот период на 40 степени да ги палиме, наводно дека е од невнимање, односно само запалување, што ја сумњам у сето тоа, значи сето се работи за човечки фактор. Незеро Младост исто покри самиот пат, значи се од човечки фактор, сувата трева и високите треви и температурата од 40 степени не дозволуваат да имаме отворен оген, нели на отворено да палиме. Со цел да се избегне опасноста од пожари, надлежните во текот на целата година действуваат превентивно. На граѓаните им се делеа флаери со совети за тоа како треба да постапуваат со цел да избегнат предизвикување на пожари. Високите температури дополнително го зголемуваат ризикот од пожари, па затоа од територијалната противпожарна единица велат дека превентивно ќе делуваат во текот на целото лето. И сите мали пожари прераснуваат у големи пожари, каде што може да зафатат и објекти, куќи, и сето тоа мораме да им препорачуваме на граѓаните, нешто што мораат да го знаат, значи околу своите куќи да ги чистат тревите, околу магазинските простори во индустријските зони каде што им се магазините складирани нафта и нафтени деривати, сето тоа треба да чистат и да постелат земја, односно асфалт или циментот, за да не може тревата да биде блиска до самите магазини, ради тоа што при едно невнимание може да дојде до поголеми последици. Со цел да се спречат пожарите, во тек е и забраната за движење во шуми. Досегашните едукативни кампањи пак велат од противпожарната единица ги даваат очекуваните резултати. Бројот на пожари е намален, но сепак велат надлежните. Потребно е ваквиот вид активности да продолжат и понатаму со цел да се избегнат поголеми катастрофи.